Емил Кириас, дипломат кој што долги години живее надвор од Македонија, под председател на Либералната интернационала. Кириас, доколку се слушаме, добро дедовте во студио 10, предходно се слушнаме за американските избори. Сега ќе се слушнеме за едни други избори, односно за една друга тема поврзана со Европската унија. Најнапред добро дедовте. Здраво, Мишко, те гледам на камера, ќе ми беше поголем кев да те видам во студио. Се надевам дека, не знам каква е ситуацијата со ковидот во Барселона, меѓутоа прва прилика кога ќе дојдете во Скопје и во студио ќе поразговараме, сега и немаме толку долго време. Кириас, велам дипломат кој што поминал низ процесите на Министерство за надворешни работи, од страна вака, како изгледа Македонија-Бугарија на патот кон ЕУ? Па, сигурно дека делува многу разочарувачки и секако е тоа што го прави Бугарија многу лошо за Бугарија, а се рефлектира и врз Македонија. Одлуката на Софија да стави вето на почетокот на преговорите, односно на усвојувањето на преговарачката рамка, може би звучи како добар внатрешно политички потекст на Софија, може ќе им донесе на некој политички елити таму некој процент, се надевам дека нема. Меѓутоа, генерално го руши кредибилитетот на Бугарија во самата Европска Унија и го руши кредибилитетот на Европската Унија. Затоа што да не заборавиме, покрај тоа што ја блокира преговарачката рамка со Македонија, односно за почеток на преговори, Бугарија себе си се покажува внатре во Унијата како фактор кој што е непредвидлив, кој што ги блокира процесите и кој што не е играч со кој што другите земји членки се слагаат. Тоа не е добро за самата Бугарија и се разбира за нас не е добро затоа што ги коќи нашите процеси. Прочита Financial Times, Борисов ја внесе Бугарија во проблематичната група во Европската Унија. Ние говоревме, кога се договаравме за интервјута, вака гледано од наша страна се чини дека сме клучна точка на разговори кога е во прашање Европската Унија. Да, факт е дека Германија, додека е преседава, сака да го реши и овој проблем, но се чини дека уште поголем проблем е буџетот, особено на полско и унгарско вето. И сега, ние сме на, како велиме, на споредниот терен, ова е на главниот терен или двата се играат и двете се како полуфиналиња, како да ги наречам? Па, не би можел да извлечам на вистина паралела дека се подеднакво важни прашањата. Зошто? Затоа што главното прашање во моментот на Европската Унија, на сите земји членки, е справувањето со корона кризата и економските последици од корона кризата. Во исто време, кога се одвива, еве да кажеме, нашава драма околу бугарското вето, се случува и Унгарија и Полска да вложат вето на усвојувањето на буџетската рамка 2020-2027 година, како и на пакетот за рестартирање на европската економија. Значи, говориме за буџетски пакет од 1,8 трилиони евра. Македонскиот буџет годишен е нешто помалку од 4 милиарди евра. Како да го прикажам тоа пластично за нашите градини да го сватат? Тоа е како 450 пати нашиот домашен буџет, национален буџет, или 450 години во Македонија сите да дремат, да спијат, ништо да не прават, а само да добиваат пари. Толкав пакет станува, се разговара во Европската Унија во моментов. Полска и Унгарија ставаат вето, затоа што огромниот дел од другите земји членки инсистираат на владење на правото како клуч за доделување на тие средства. Сега, доколку не се усогласат европските земји за буџетската рамка и за тој пакет за рестартирање на европската економија, економиите на јужните европски земји, кои што најмногу патеа, односно најмногу страдаа во оваа корона криза, ќе се доведат пред сериозна опасност. Шпанија, Италија, Франција, Грција. Ако тие економии се доведат во опасност наредната година, односно колабираат, може да се наруши целата рамка на постоење на Европска Унија, може целата безбедност на Европската Унија да се доведе во прашање. Значи, она што се случува во моментот во Европската Унија не е две полуфиналиња, па ние да сме на споредниот терен. Како да го објаснам? Како на Вимблдон, на главниот терен се игра главниот настан. Ние сме на еден од споредните терени и навиваме се разбира за нас. Меѓутоа, дали ќе се успее и дали ќе се добие шампионската титула зависи од главниот терен. Така да за нас од животна важност, колку што е важно нашето прашање, односно почетокот на преговорите, е во Европската Унија да се договорат околу буџетот. Затоа што нели се договорат, ке нема ни финансиска рамка за нас за помош. Да,
тоа е се поврзано. Ќе успее ли Германија да притисне кај Бугарија? А помалку, знаете, кај нас некако се чини дека, видите, сега е Европа, Бугарија што ни прави, ние мораме постојано да ја подвиткуваме кичмата. Прво, оптимисти сте дека во декември ние, Бугарија би можела да ја крене рампата, Македонија да почне преговори? Реалист сум, затоа што имам работено на избори во целиот свет, имам работено избори и во Европа, имам работено избори на другите континенти и знам дека политичарите секогаш ќе употребат или ќе злоупотребат одредено политичко прашање кое што ќе им носи одредени политички поени. Толку е јасно дека тоа што го прават одредени политичари во Бугарија е насочено кон подигање на нивниот рейтинг за изборите кои што ќе се одржат во март на наредната година. Толку е јасно дека од тие политичари зависи преживувањето на сегашната влада до март наредната година, така да многу тешко дека тие ќе се одлучат да остават прашање кое што на нив, како тие би посакувале, им носи одредена популярност. Така да мораме да бидеме реалисти за тоа што се случува таму и дека тие политичари ќе го злоупотребуваат македонското прашање во континуитет се до не завршат нивните избори. На нас е да продолжиме да праќаме позитивни сигнали дека навистина сме подготвени. Јас она што би сакал, значи пример, целата енергија која што ја гледам на социјалните мрежи овие денови, кога би се насочила кон нешто позитивно, како да ги изненадиме европјаните, да им кажеме спремни сме за преговори, спремни ни се тимовите. Ја имаме преговарачката рамка, сами почнуваме да ја реализираме. Еве да видите како самите ни течат позитивно процесите. Истата таа енергија која би ја насочила внатрешно да имитуваме позитивни вести кон Европа би било многу подобро и за нас и за Европската Унија. Меѓутоа, гледам дека во Македонија тоа не се случува, блокирано ни е собранието, постојано се дебатира само за историски прашања, луѓето обожаваат да разговарат за историја и слично, наместо да разговарат за иднина и она што живот значи како да имаме пофункционален систем. Кога би ја смениле повторно, велам, таа дебата, би им покажале на европјаните дека не сме уште една проблематична земја која што сака да се приклучи на клубот и би им дале уште повеќе аргументи на оние кои што не бранат, оние кои што се на нашата страна, реално, затоа што овие прашања не се предмет на преговарање во Европска Унија, како што се јазик, историја, идентитет, ќе им дадеме дополнителни аргументи. Јас, навистина, би посакувал и би пратил една таква порака, дајте да се фокусираме на тие прашања. Така. Сосема за крај, се разбира дека секој македонски граѓанин сака да почне преговори со Европската Унија. Колку евентуално одложување или чекање да завршат тие избори во март може да го зголеми евроскептицизмот во Македонија и колку би се разнишала столицата на Зоран Заев? Спомнав предходно дека целиот кредибилитет е доведен во прашање на Европската Унија. Се разбира што ме нарушен нечив кредибилитет, атрактивноста за пристап кон одреден клуб кој што не е кредибилен, а со самото тоа се намалува. Разбирливо е дека постои без кај македонската јавност. Јас само би препорачал помалку следете пораки од бугарски политичари кои што очигледно сакаат да провоцираат. Повеќе фокусирајте се на она што ние треба да го направиме за да се направи системот пофункционален. Правете притисок на владата, правете притисок на опозицијата да се фокусира на прашањето кое што живот значат, да се справиме со корона кризата, да се намали бројот на заразените и бројот на починатите, да имаме пофункционално судство, да имаме подобра дигитална економија. Наместо ова што го договоривме, например, регионалниот пазар, ние договоривме сега во Софија, во Берлинскиот процес, дека нешто го представивме како нешто епско, дека помеѓу земите во регионот ќе се патува со лична карта. Па, во Европската Унија се патува без никакви документи, границите се отворени, а ние кажуваме дека за нас е некаков феноменален успех дека ќе патуваме во Србија, во Босна или Црна Гора со лична карта. Значи, дајте да бидеме поамбициозни да направиме кај нас во регионот и во Македонија да биде по ЕУ стандардите. Можеме, стварно можеме. Не ни треба ЕУ да ни кажува што и како. Го имаме патоказот од преговарачката рамка. И уште еднаш кажувам, тоа треба да ни биде фокусот на дебатите. Емил, благодарен што беше дел од студио 10, оптимистички завршуваме, те очекуваме во Скопје и овде во студиото на еден подолг разговор. Благодарам, Мишко, поздрав на целата екипа во телевизија 24.
Емил Кириас, подпредседател на Либералната интернационала, поранешен секретар во Министерството за надворешни работи.